На 20. март во 13 часот и 13 минути во СВР Штип, 90 годишникот Кочани пријавил дека бил измамен од едно лице за сума од 14.000 денари. Според пријавеното, околу 12 часот и 40 минути во неговиот двор влегло машко лице и му понудило огромно дрво по цена од 4.000 денари за метар кубен. Како што е пријавено, така се договориле. Тој му ги дал парите, пошто лицето заминало и не се вратило со дрвата, пошто сфатил дека е измаме. Се преземаат мерки за расчистување на случајот.